Најатрактивната летна забавно-туристичка атракција во градот под Марковите кули, која успешно опстојува над две децении, популарниот фестивал на пивото 2025 ќе се одржи од 18 до 20 јули. Годинашните организатори, Vibe Events, ветуваат исклучително богата тридневна музичка забава се до раните утрински часови, а додека од општината како редовни поддржувачи најавуваат за 2 часа продолжено работно време на трговските и угостителските објекти, безбедност и хигиена на највисоко ниво, но и бројни квалитетни сместувачки капацитети. Ве уверувам дека градот ќе биде целосно подготвен да ги пречека десетиците илјади посетители и љубители на добра музика, вкусна храна и ладно пиво. Во координација со организаторот, со кого имаме потпишан меморандум за соработка, обезбедена е одлична музичка програма која ќе понуди незаборавна атмосфера за сите генерации. Имаме шест пивари со над 20 вкусови на пиво. Пиварите се од Македонија и од странство, веќе ви ги споменам кои се: Прилепска, Скопска пивара, Македонско пиво, Сараевско пиво, Митос и пиво Пеја. 10-15 штандови ќе имаме вака општо на плоштадов. Инаку, на трите фестивалски вечери ќе настапат познати музички ѕвезди од земјава и од соседна Србија. Фестивалот ќе започне со настапите на Кристијан Дамјански, Наташа Малинова, Антонија Гигоска и Камерниот оркестар од Битола со Наде, Ристо и Андријана. Втората вечер е резервирана за Јана Мрческа, групата Калабалак, Дамјан Стојановски и Харис Џиновиќ, а додека завршницата ќе ја направат Екстра бенд, Модерато, Тајзи и Никола Роквиќ. По овие настапи, забава со диџеи годинава пак ќе има и на камената бина. Според организаторите, за фестивалот ќе бидат потрошени вкупно 100.000 евра, обезбедени од спонзори. Општина Прилеп пак настанот го поддржува со 1 милион денари.